наставници на медиумите, почитуван колега, пријател мој, Людин Ухаджич. Имахме денеска чест да делегацијата на Министерство за внатрешни работи на Црна Гора, предводена од министерот Ухаджич, биде во посета официјална на Министерство за внатрешни работи на Република Македонија. И ова е уште една потврда за една извонредна пријателска соработка помеѓу две пријателски држави кои што немаат ниту едно отворено прашање, кои што имаат одлична соработка, кои што се поддржуваат во целиот овој период, кои што минуваат низ ист пат од самостојувањето па се до сега и ќе продолжат понатаму кон интеграциите во НАТО и во Европската Унија. Денеска разговаравме за многу важни теми кои што се и за нашата безбедност, како две држави, за регионалната безбедност, за глобалните предизвици кои што стојат пред нас, за можни решенија кои што треба да ги превземеме преку иницијативи на заедна соработка. За нас исклучително важно беше да договориме како да ги искористиме позитивните искуства од Црна Гора во периодот на пристапните преговори за НАТО и отварањето на преговорите за Европската Унија. Посебно разговаравме за поглавијето 24, правда, слобода и безбедност. Прашање кое што прво ќе се отвори на агендата за пристапните преговори на Европската Унија. И тука, навистина, ни е од особена важност, поддршката, понудата од страна на министерот и неговата делегација да ни помогнат заеднички да ги совладаме сите овие чекори кои што се однесуваат на пристапните преговори во поглавијето 24. Исто така, договоривме да преку заеднички групи работни, работиме во делот на пристапните преговори во делот на Европската Унија. Исто така и во делот на НАТО. Ке ви треба просто за превод? Само на министерот? Да. Исто така, еден од клучните предизвици кои што стојат пред нас е и борбата против организираниот криминал, миграцијата, трговијата со луѓе. Го информирав мојот колега за сите чекори кои што ги преземаше Министерството за внатрешни работи во делот на реформите и на безбедностните служби, најакнаето на капацитетите за финансиски истраги и конфискација на имот, јакнењето на капацитетите за борба против организираниот криминал и корупција и секако за дефинирање на една оперативна соработка помеѓу двете министерства се со цел да бидеме поефикасни во сите овие сегменти на работењето на Министерството за внатрешни работи и на Република Македонија на Црна Гора. И на крајот не помалку важно сакам да ја истакнам важноста на оваа спогодба која што ја потпишаме денеска помеѓу двете влади за соработка во борбата против трговијата со луѓе, еден феномен кој што има или добива на интензитет, феномен кој што бара взаемен, заеднички пристап. Мислам дека преку оваа спогодба уште еднаш ја зацврстуваме таа наша соработка, го јакнеме тоа наше партнерство кое што ќе даде резултати. Од особена важност е што и до сега учествувавме на многу заеднички проекти и ние во текот на летната туристичка сезона преку своји полиски службеници учествуваме заедно во одржувањето на безбедноста на туристичките места во Црна Гора. Тоа е еден конкретен пример како соработуваат двете полиции. Така да престои период на интензивирање на наша соработка, на јакнење на нашите релации и односи и заеднички да допринесеме за поголема безбедност и на граѓаните на Македонија и на Црна Гора, со тоа и во делот на регионалната и глобалната безбедност.